Муслиманите во Македонија и насекаде во светот го одбележуваат Курбан Бајрам, еден од најголемите муслимански празници. Со давање на курбан на сиромашните и загрозените луѓе во Берово, Пехчево и Куманово, Ахмадија заедницата од Македонија го одбележува почетокот на празникот. Ние, џематот Ахмедија, многу години наназад делиме хуманитарна помош, делиме Курбан Бајрам, без разлика на вера и нација. Значи, имаме вака, имаме две телиња за Куманово, Берово, Пехчево и така натаму. Значи, курбанот се дели равномерно, значи нема тука дискриминација, без разлика на, како што реков, без разлика на народот. Граѓаните упатија голема благодарност до членовите на Ахмадија заедницата и не изоставија да го покажат своето задоволство. Да сме здрави, живи, да ни е на помош празник. Бајрам мумбарек олсун, шо да ти кажам. Честито Бајрамо на сите и на нас, на муслиманите, да сме здрави и живи. Така. Фала многу на Ахмедиите. Аллах здравје нека им дава и нека им е среќен Бајрам на сите, да се здрави и живи. Благодарност на муслиманската заедница што се грижат за сите, не без разлика на етнички нации, дали сме муслимани или христијани, тие се грижат за сите еднакво. Супер. Среќен празник. Курбан Бајрам, како што уште се нарекува празник на жртвата, затоа што тогаш се пренесува жртва или курбан, се карактеризира со тоа што побогатите им помагаат на сиромашните. За курбан обично се жртвува овен или крупна стока, а курбанското месо се дели на сиромашните, пријателите, соседите, на оние на кои највеќе им е потребно. Инаку, секоја година Ахмадија заедницата обезбедува хуманитарни пакети за сите граѓани на кои навистина им е потребна помош, без разлика дали се христијани или муслимани, а целта е секој да ја почувствува топлината и убавината на празникот Бајрам и љубовта кон секој човек.